Граѓаните не треба да стравуваат затоа што со сила преговори под вакви услови никогаш не се случиле, изјави председателот на Македонија Стево Пендаровски во синокешното интервју на телевизија 24, а во контекст на предлогот на Франција како да се реши проблемот помеѓу Бугарија и Македонија. Моето искуство од долги години чекање да направиме договор со Грција и овие две години на тормозење класично од страна на Бугарија кон нас, ми укажува дека секогаш е подобро на маса да имате трет човек. И дел од коалициските партнери еден по еден му вртат грб на премиерот Димитар Ковачевски, после председателот на ЛДП Горан Милевски и лидерот на Демократскиот сојуз Павле Трајанов. Денеска лидерката на ДОМ Маја Морачанин во интервју за Нова ТВ вели дека францускиот предлог не е прифатливо решение и не нуди можност за започнување на преговорите со Европската унија. Отворените прашања со Бугарија треба билатерално да ги решаваме. Европските зелени го повикуваат Европскиот совет да одржи меѓувладени конференции за директно отпочнување на пристапните преговори со Северна Македонија и Албанија, што е можно побрзо. На иста линија со нив се и ВМРО ДПМН и кумановскиот градоначалник Максим Димитриевски, кој денеска во студио 10 изјави дека не може странските партнери повеќе да го бранат македонскиот идентитет отколку ние самите. Но факт е дека Бугарија во тој период било составен дел на фашистичката коалиција и режимот во Бугарија бил фашистички, што им дал една таква подршка. Тоа целиот свет и светската историја го пишува. На крајот ние да ги бришеме спомениците. Нека дојде да избришат споменик во Куманово да виде што ќе се случи. И да го видам тој кој што ќе биде подготвен да дојде да биде брише било каков споменик. ВМРО ДПМН не калкулира со македонските национални интереси, како што тоа го прави СДСМ. ВМРО ДПМН го отфрла предлогот од Париз и смета дека тој води само кон асимилација на македонците и бугаризација на државата. Предлогот не почива на европските вредности, туку на правилото на посилниот. Со ова не се сложува ВМРО Народна партија, која смета дека францускиот предлог има многу елементи кои се во интерес на Македонија. Со слично мислење е универзитетскиот професор Мерсел Билали. Не стигнуваме никаде со истерија. Тоа мора да... Истеријата не е добар сојузник за тоа што сакат да постигнат. Тоа е вие непријател. Значи, вие со непријател сакат да постигнат. И додека македонската јавност врие, владата се уште мирно молчи. Тврди дека францускиот предлог не го видела, а и да го види ке чека реакции не само од Бугарија, туку и од другите земји членки на Европската унија.